Клиниката за онкологија доби комплетно нов и најсовремен ЦТ симулатор. Стариот кој беше користен бил во функција околу 14 години и истиот бил еднослајден, додека пак новиот 16 слајден и е осум пати попрецизен. Станува збор за набавка во вредност од 32,7 милиони денари. И како што кажав, со оваа набавка се набави и се стави во функција веќе нов и најсовремен ЦТ симулатор во државата. Нешто без што е незамислива работата на оваа клиника. Имајќи предвид дека секој пациент пред да започне со зрачна терапија треба да помине на овој ЦТ симулатор. Овој симулатор ќе може да опслужува од 10 до 15 пациенти дневно, со што ќе бидат опфатени сите пациенти на кои им е потребен овој преглед. Машината има многу подобра резолуција, многу понова генерација, брзината со која што работи е поголема, 16 пати поголема. На неа е приклучен контраст инжектор, значи можеме сега сите контрастни методи да ги работиме кои што ни требаат, бидејќи ни даваат многу попрецизна слика за крвното снабдување на целата таа регија која што сакаме да опфатиме во зрачниот план. А самата слика е со многу подобри перформанси, густината автоматски подобро се учитува, нема споредба, навистина нема споредба. Стариот симулатор кој сѐ уште е во функција, во план е да се дислоцира и монтира во Битола, каде што ќе биде на дополнување на новиот акцелератор, кој што исто така е набавен и треба да биде монтиран.